Добар ден. Не се плаши, бе, не сум ја инспекција. Терионот ми е тука. А, фин. Шо планираш со ова, дечко? Кој? Ти, бе. Како што планирам? Шо планираш, бе, шо ќе биде ова? Хотел, кафана, дискотека? Ова? Да, бе. А, ова не е моје. Како не е твоје? Па чие е? Ова е... На Самуел е? Кој Самуел? Презиме има тој? На цар Самуил. Тоа е од Струмица. А не, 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 не. Абе, тоа е, не ми кажува, од Струмица. Он има хотел у Струмица исто. Е, лаком газде. Хотел у Струмица, овде видиш шо направи гостов карабина. Ново компоновани бизнесмени. Извинете, бе, прашам нешто. Зошто сте вака облечени? Па Јулија, бе, дечко, летна гардероба. А, да. А да не имате некоја врска со овој од Смоларе, кафанџијат? Кој кафанџија, бе? Да не ти личам на некој? Па, не, мислам, во начинот на размислување, да.